2011. godina Државната пописна комисија, откако го почна пописот, една недела после тоа, дојде со известување до Собранието на Република Македонија, каде што беше придружена и владата, дека пописот не се спроведува според критериумите востановени во европските земји според Евростат, европските статистички стандарди, и дека заради тоа неспроведување според тие стандарди нема да може да го даде посакуваниот резултат и да биде ефикасен. И за да не се прават дополнителни трошоци за немање на посакуван точен исход, владата предложи, а Собранието гласаше за прекин на пописот со предлог закон. Но две работи би требало да ги имаме во предвид, што ни е целта. Нас би требало целта да ни биде да го достигнеме нивото на капацитет на институциите, како во Словенија, да може да се спроведе попис без излегување на терен. Тоа значи да се има еден добар, објективен, но и ефикасен механизам за вкрстување на податоци. Сите податоци од возачки дозволи, лични карти, пасоши, здравствени книжки, имотни листови, управа за јавни приходи, училишта, на секој еден човек во државата, да можат во брзо време да се споредат и да се вкрстат и без теренско излегување на физичко, на луѓе на попис, ние да можеме статистички да определиме колку луѓе живеат во државата и кој се изјаснил за како се чувствува, каде припаѓа или која е неговата јазична, верска, национална или друга определба. Но исто така треба да бидеме свесни дека и во Европската Унија има земји кои што имаат слични етнополитички компликации и кои што заради тоа подолги години не можат да спроведат попис, како што е случајот со Белгија. Белгија, колку што мене ми е познато, нема спроведено попис во последните 30 години, токму заради етнополитичката конструкција нова држава, каде што јазичните, така наречени јазични територии, се предмет на спор помеѓу фламанците и валонците и се станат исто така политички спор и тоа им го отежнува процесот на попис, иако имаат силен државен капацитет. 2011 година или 2012 година, знам дека владата тогаш побара од Европската комисија на Македонија, бидејќи се даваат разни помошти, ИПА фондови и слично, Европската комисија да ја помогне на Македонија да има еден заеднички проект кој што ќе биде објективен и на кој што ќе можат сите граѓани да му веруваат, но истовремено ефикасен, проект кој што ќе значи создавање на централна дата база на податоци со вкрстување на сите податоци од сите институции за да може во даден момент да се спроведе попис без излегување на терен. Според мене Европската комисија, бидејќи и пописите треба да се водат според Евростат и стандардите на Европската статистика, би можела, доколку има желба и нормално доколку се обезбедат финансиски средства од Македонија и Европската комисија, да биде на некој начин, ако не покровител, тогаш барем еден субјект кој што ќе дава одреден надзор и поддршка за спроведување на пописот.